Сякаш нещо ми кажеш. Дали явивте на майка ми дека съм тука? Явивме пред некој ден. И ќе ме зиме атканив? Дино ја здувна. Те остави сам. Само ако ме пипнете. Ке не јавете. Сакам да го пријавам човекот што ме продаде во Италија. А ти рече дека никој не те продал, така запишавме. Лажев. Ме продаде братот на очувот. Мита. Е, е, гани! Гани, ишинакате! Е, слушај, имам но една многу важна работа за тебе. Да бе, три деца ми побегнале от тука. Да. Кажи ми ги имењето. Да. Овој последниот го знам, јас ти го донесам. И па да те молам да ги најдеш, да видиш ако се у Скопје да ми јавиш. Најбрзо што можеш, да. Ми покажа твој фотороб да гледам. Толку лош правен и роден мајка нема да те познае. Продавачка те гледал лошо. Јас можам да ви кријам уште до и три диве. Ама не овде, на друго место. Мислам дека е најбоље да идете во Југославија. Што те бараше, Киро? Дојде Вујко ме. Сака да ме земе. И таму негде пред Призрен излезе еден човек од една друга кола и лично го видов како зима пари за мене. После тргнавме со истата кола за Италија. Лаже! Се што ќе не ти чуе лага! Барам три деца избегани од Италија. Ви донесува ли некој нови? Донесува двајца. Како се викат? Дино и Елвис. Дино е тука, а овој вториот го пуштија кај Вујко му. Супер. Tenacium na ecotero velma caro velma caro velma mochera mechave tenacium na ecotero velma caro velma caro velma mochera mechave ai rovale ai chavale Kaj mangava me čarore Urde čaven, urde čaven, čaven Pirav, pirav Pirav mange čororo Meča venge, meča venge merova Maro lenge, maro lenge te Maro lenge, maro lenge
ένα σιού να έχω τεροβέλμα. Καροβέλμα, καροβέλμα μου κέραμε τσαβέ. Zdravo. Kako ti je tamo? Ne loš. Tebe kako ti? Se sredi je rabotio. Zmija više ne mi pravi problemi. Reči Vujko mi, kako imaš fak slovno vreme, da navratiš mu od penes. Ti dojdam. Slušaj, Elvis. Na, zemi gi parive. Odkajte se. Не е важно, земи ги. Да не си ги джапно? Не, я само им кажав како да ги крадат. Не реков ми дека више няма да краде. Ти му откачай руки и крле, зимай ги пари ви и бегай. Што ги правим сега? Прави што сакаш, зимай. Ај се, мора да идам. Чувај се. Што му стануело? Му се слушуело. Го донесува од работа. Како ма му се слушуело? Му дале две инекции. Од првата ми се слуши, а со другата ме повратија. И тоа чудо го пробав. Оф, синко Рефет. Да. Да поидеш кај Сокол Голубарот и договори цена за голубите. Парите да ги дадеш на мајка ти. Добро. Кога ќе ти ги донесе парите, пола троши за јадење, а пола да ги чуваш. Борец. Ти и цаци уште колку имаш да излегување? Па ако нема некоје скратување изванредно, уште два месеца. А ти, Ристо? Јас имам уште 6 месеци.
E pa vaka, ve viknav ovde vo vrska so jedan nov slučaj na prodažba deca vo Italiji. Ne znaje me ništo za to, boga. Go poznavate li ova momče? Ej... Go znam ja, so ovaj Dino. Ta be... Dino be, samo ne znam kaj si slikujel be, bogati. Koga i kada prv pat si go videl ova momče? Pa... Bilo pred 4 ili 5 godini... Ne, nema 5, samo 4 godini. U Milano smo ideli so s gospodjata. Znaš, vrnilo doš pa da kupuje nekoj čador. I tako vlegujela u prodavnica, ja sam sedel na dvor. Da ne najde nekoj. Koga gledam jedno dite dođa do mene, tako mi zbori u italijanski, znaš. Mi vika, dove nekoja lira be, signora. Odmah sam go poznal deka je naš, boga. Prosi. I go pitujem, od kada si be, vika deka begal od nekoj gazda u Napoli. Pa svega taka, mi kam, ajde be dođa kaj nas u kampi, sme go prebirali u kamp, znaš, da ne ide dete to po ulici. Go zemavte za da krade so vas i za vas, tako li? Kako da krade be, druži inspektor? Nije sme bile pošteni gastarbajtori, kako u Nemačka. Sme prodajali samo cveće u kafana. Caci, caci, ne se pravi naivan. Pa dobro, možda kradilo nekoj dete, ali po svoje volje, a be, dete, znaš, sakalo da krade, krade. Kaži mi, si go tepal li Dino? Ko je da go tepa? Ja da go tepam, Dino. A be, ruka da mi se istušio, ako sam go pipnuo, be, nokti da ne mi rastat, be, bogate. Drugi go tepali, a ja sam go branio. Zašto? Zašto go tepa drugi? Pa, ne ćeo da krade, bo. I to što će kradel, go kril za sebe, razbiraš? Risto. Da. Preko tebe li je ispraten Dino u Italiji? Ne, ne je preko mene. Od toga što kada go znaješ ako ne idel preko tebe? A, mene mi go ponudija. Ama, ja se ne sakav da go kupam. Mnogo pari bara. Koliko bara za nego? 5 milijuna, 10 milijuna. Koji ti go donese detetu? Го знаеш ли човеко што ти го доведе Дино? Го знам. Доста тропаш бе ми се спие. Рефет. Ни чизмите не ги мијел. 5 кила кал има на нив. Ајде бе, излегувај. Еве да излегува. И каде велиш ги најде парите? Господ ми ги испратил. Не будали се, Морижино? Кажи што те прашувам. Па испадна од чизмите на рефет. А кој ги ставил од чизмите на рефет? Господ ми ги ставил. Кој ги ставил? Мамата, каде е тој рефет, бре? Каде е тој рефет? Па отиде да игра топка со другарите. Уште еднаш. Смирајаш.
На оловото се покажува оттека дека невестава е трудна. А можеш да кажуваш какво ќе биде бебето? Ќе ви кажам ако ми давате нешто уште нешто. Да ти давам палтово. Палтото старо е. Па што да ти дава? Па ќе ми дадеш кило шекер. За кило шекер ќе завршуваме работа. Добро, нека остане таа тука, јас си доаѓам за 10 минути. Доцнај, хајде да си легнуваме. Море, ке го чекам ако треба цело ноќ, бре. Абе, не ми е криво што ги збирал парите. Ми е криво што ги криел од мене. Па како да не ги крие, бе? Уште еднаш во животот не си му рекол. Ете ти, бе, синко, да се напиеш едно пивце. Не ми тражу. Ајде да ми тражу. Немам пари за фрлање, за луксус. Ете, гледаш? Па и тоа е душа, бе. И тој сака да се шета, а ти не го пушташ ни со децата од комшилук. Е, многу јаки, другари. Олош, бе, олош! Се коцка, цует, лажа, пие! Па и ти, бре, кога беше младо, се коцкаше, лажеше. Па и ден денеска лажеш и пиеш. Е, зато и му забранувам! Да не биде, како мен. Зашто ти е шекер? Ми треба. Немој случајно да си му дала. Па да не му се слошувало на неком. Па од кило шекер ќе го вратат. Ќе дават или не дават? Слушај, синко, мајче. Немој да си играш мајтап со нас. Ајде, иди у друга соба. Иди, бре, кога ти кажувам. Ајде, сега кажи, зошто ти е шекерот? За баба Зиба, за да кажува какво ќе ми биде бебето. Кој е бебе? Моето. Хајде, де. Шемсије е трудно. Слушај, да не си играш мајтап со мене. Вистина, часна реч. Па нели сум ти забранувал да се гледаш со неа, бе? Па тогаш и не се гледавме, темница беше. Слушај, не си прави многу курнас. Од што ќе живеете, бреш, со што ќе ги раниш? Добро, бе, од тебе не тражим ништо, еве. Не тражиш, а? Гачи на газот немаш. Ќе собирам малку пари, ќе се иселувам и после ќе се женим. А затоа ли ти ги собираше парите, бре? Кои пари? Оние што си ги криел у чизмите. Не, бе, не сум криел никакви пари у чизми, бе. Не сум криел. Слушај, не ми лажи у очи. Не ти лажам, часно реч. Ајде, погледај ме у очи и заколни се у мене.
Помалувај себе од место, не си конди му тебе. Еве, таванов да ни... Стај! Но не си го спомнал таванот. Сакаш, пушта да ми... Пушта, пушта, бе! Ајде, сакаш е надвор да си одиш, да си одиш, Сиктар! Да не ми газиш веќе во овој куќа, бре! Овде ме боде и прободувам. Леле, бре. Да ти ги донесам лековите. А оке ме скине ова. Јас сум ги стал паре ту чизмата. Ти? Краден или се? Да. А зашто ти се тие пари? Не се мој. Ги дало да ги чува. Куравте, живот, куравте. Иди брго, викни го Рефет. Рефет! Врати се! Рефет! Рефет, врати се! Рефет! Рефет! Што е? Преки сака да умира. Оди брго кај Амо чуварот. Викни го брзо помош. Бабо! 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 Ова се парите од голубите. Јовис, ова се твоите пари од чизмите. Оди по него. Шемси е било вистина трудно. Сме биле у вистински лекар, ни кажувал, пети месец. Пред да си породуе, ќе го носам у Германија. Што барате у Германија? Ке чекаме да си раѓа бебето. Кога ќе си раѓа, ќе му дава германско државјанство. Нас ке не ставаат у фатилиште и ток. Не ми најдат запостање, ќе ми даваат 500 марака сваки месец. Кој ти го кажал тоа? Многу мој другари направувале така. Овде у прифатно нема запостање. У државно бетер. Што ќе живеам? Ако веќе си решил. Решавано е. Ако е така. Јас Елвис ке го вратам во домот. Не можам да го издржавам. Немој бе, креота е детето. Друго чаре немам. Каде беше до сега? По дрва. Одрва. Видели тој поканата таму? За утре.
Treba da ideš u milicija. Vido. Na, vide. A zašto tebi kad? Pa, piše tamo zbog svedočenja nešto. Kako je zbog svedočenja, Mari? Kakvo svedočenje? Kakvo svedočenje, ne znam. Ne znaš? Ja znam! Ja znam, će svedočić protiv vratne, ha? Oj, ne, što ne. Koji? Slušaj. Slušaj, ako svedočiš protiv njega, će te zato, će te zato! A vi nemoj mi, nema nikoga za mita da kažem ništo! Nema da kažeš! Nema da svedočam, protiv njega nema da svedočam! Prave da ne biše ti i ona tvoje kopile, nikoga još nema će da dojde do ova. Život od mi go rastori, Mari. Život od mi go rastori. Samo budala pravi u život dobre nive. Dino. Остануваш ли на изјавата дека Мита на неутврден датум пред 4 години те продал на некој човек чие име не го знаеш и кој потоа те однел во Италија? Да. Добро. Влезете. Седнете. Ристо Барбер. Да. Кого освен службените лица познаваш овде во просторија? Ја познавам мајка му на Дино. Го познавам Дино, Цаци службено ли мислиш? Не. Тогаш и Цаци го познавам. А ти? Ти Цаци? Па ја го познавам најмногу овој Дино. Мислим, а го познавам и Ристо. Мислим, све најбоље за него да кажем, цимери сме. Добро, добро, добро. Ристо, кажи ми, кој дојде кај тебе дома во мај на неутврден датум пред 4 години. Дома во мај на неутврден датум пред 4 години, кај мене дома дојде мајка му на Дино и Дино. Ние со мајка му внатре разговаравме, а Дино остана надвор. Ја знаеш ли ти неотпорам? Не. И што ти рече таа тогаш? Таа тогаш ми рече дека сака да го прати Дино во Италија да работи. Да. А ти што и рече? Па, јас си реков колку пари ќе бара за Дино. И колку и побара? 5 милиони. Што лажеш, бе? Кажи дека лаже. Мајка ми не ме права! Не мрда! Дино! Така беше. Ама не сум го правила за пар. Да го тргнам од Маргуш да не му направи нешто на детето. Не сум за пар. Те мрзам. Си тега мрзам. И тебе те мрзам. И тебе! Не мрзам! Сите! Дино!
majstore, aj, hvala Bogu, stoji me! Majstore me, stoji, aj, stoji me, majstore! A me, stoji me, more! Tato, može li to skopi me? Može, ajde, blekova. Hvala, tato, mnogo! Що си клекнал како клен тамо, бе, дай работи нещо. Що правиш, бе, тати? Гледай, Ристо. Сум успел, бе. Що? Гледаш како сум я хипнотизуил. Гледай. Гледаш? Гледай како брда со главата. Еве, гледай. Лево. Гледай десно. Айде десно. А? Како го правиш ова, жити мајка? Како со мозак, бе? Разбираш, мораш да бидеш јачи мозак од кокошката, разбираш? И само даваш јачина и гледај. Лево, ајде пиле десно. Десно. Лево. Лево, де, ајде. Како го правиш, жити мајка, да ми кажеш, а? Абе, треба да вежбаш, треба у мозак јачина да дадеш. Аха. А, разбираш, сум го научил ова, сум бил у едно кино, гляв, у филм. Аха. И така еден правил. Али јачина мораш. Разбираш? Ај, научи ме и мене, бе, да го правам. Ајде, бе, бе, гледај, ајде. Аха. Давај јачина. Така да биде сугести, разбираш? Аха. Со сугестија, како си, сугестација. Аха. Вак. Е, така. Ајде, лево. Давај, бе, јачина у мозак, Христо. Ајде. Сад си те вика управникот. Слушай, вежбај ти, ајде, ага. Вежбај. Само давај јачина, ага. Више да има, више јачина. Ќе вежбам. Се јавувам, сте ме барале, друже управител. Честитам. Фала. Стигнаа документи за твоето скратување. Благодари. А што ќе правиш кога излезеш? Не знам. Снадевам дека нема повторно да одиш во Италија. Не. А ќе ми го враќаат пасошот бргу? Христо! Христо, бе! Абе, кокошката те хипнотизуела, бе! Ај! Па та искачала појака у мозак од тебе, бе! Браво, Самба. Ова е хармониката што ја купи од Тварите на Зибе, не? И не најде за потребно ни едно пиво да ме честиш. Нека што јас ти кажам што да правиш со детето и кај да го однесеш. Пак си пил, не?
Не сум пиел ништо. Зошто се тресеш? Или се оплаши од мене? Што ти треба, Гани? Зубер. Зубер избега од Италија. Ваш проблем? Знам дека е тука некаде. Доаѓаш ли кај тебе? И да доаѓал, не би ти кажал. Пушти ме, Гани. Не сум го видел Зубер 4 години. Лажеш. Лажеш! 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 Немој! Немој, Гани! Немој! Ке ме осакатиш! У недела треба да свирам на свадба. Свираш ти на твој погреб, ако не кажеш каде е Зубер. Не знам каде! Немој! Немој! Кажи ми, има ли нешто ново? Најдав два комада од нив. Дино и Елвис. Прашаеш и на сега што да правам со нив? Гани, слушај. Шина моментално не е овде. Велам, не е овде! Да, утре. Утре ќе се јавам. Така, договорено? Добро. Trinkeția. Cine? Poliția! Bis de panică. Nișto ne-ni moșa. Buonasera. Buonasera. Cercate qualche cosa? Sì, dove è il capo? Sono io posso aiutarvi. Come no, possiamo andare? Guardate se tutte le cose sono iscritte e firmate. Adesso venite con me.
Ја одведо шина. Што? Ја одведо шина. Каде ја одвеле? Дое полиција, со налог. И? Ни дадо рок до Сабајле да го дигнеме кампофија, се селиме одовде. Шина рече кога ќе дојдеш одма да му се јавиш на Мантовани и да му кажеш дека ја затвориле. Sì. Ah, molto bene. Signor Mantovani, Scina si è fatta arrestare. Stasera è possibile che lei... Что si случи? Mi prekine. Ne se kada razgovara. Бара накитите. Што правиме сега? Одиме за Скопје. Кога? Вечерна. Se teneva tu manghe. Dic mașucar. Не можеш да се сетам. Уже по ова ќе се сетиш. Кога имам 12 години, ова не ми изгледаше многу страшно. Како минуваат годините, се повеќе сакав негда те среднам. Сетили. Најдоа баш вечерва да прават игранка, кога јас сум дежурна.
сякаш ли јас да останам вечерва наместо тебе, а? Морам и јас да се навикнувам. Знаеш, се плашам Дино да не направи некаква глупост. Цел ден не излегува од собата. Денес не беше ни на часовите, а еве го нема ни на игранката. Многу тешко му падна тоа со мајка му. Подобро да останам и јас. Ама ти ми јавам на моите дека нема да дојдам вечерва. Ајде да видиме што станува со Дино. Здраво, Дино. Сакаме да зборуваме со тебе. Знам дека ти е тешко. Сигурно и мене ме обвинуваш за ова што ти се случи. Но јас не сакам да те повредам. Но не е ни вред да се обвини невин човек. Сега вака барем е подобро. Вака барем сите ја дознавме вистината. Која бе вистина? Која вистина? Никогаш никој нема да дознае вистината. И вие не ја знаете вистината. Што сакаш да кажеш со ова? Зашо бе не идеш да поиграме малко? Не ми си играм. Абе, жива да те срани, ако не се зезеш, ке полудиш. Сакаш да ми бидеш женска? Што се смееш, озбилно те прашувам? Абе, мал си за мене. Па мали деца прават мали деца. Ова е за тебе. Слушай, а ти на мене што ќе ми дадеш, а? Ке ти давам? Кукла. Може? Само тоа ќе ми дадеш?
Dino, dobro si? Dobro sam. A ti kako si? Od svega će rabatiš kako što će ti rečam jas. Razbra, će mi pomoriš da go sredim Edino. Razbra. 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 Razbra, be. Što pravite vije tuka? Što je ova? Kako ne vije sram? Što pravite, a? Sramota. Što je ova, a? Pušti me! Pušti me! Ako pisneš za ova što go vide, će se go probijam vratot. Razbra? Razbra! Што правиш тука, Маре? Молам? Ништо. Еве ја бараме Маре. Ја бараме Буба. Нешто не ти е добро? Добро ми е. Те насију na ekotero velma, karo velma, karo velma mokera mečave, te nasium na ekotero velma. Caro velma, caro velma, mochera meciave. Ai, rovale, ai, ciavale.